Pozdrav počitovani gledači, emitujemo vesti. Со распишувањето на председателските и парламентарните избори закажани за 24 април, односно 8 мај 2024 година, стапија на сила одредбите од изборниот законник. Со ова започнува и мониторингот на медиумското известување од страна на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, кој што од почетокот на изборната кампања ќе биде фокусиран на 9 телевизиски програмски сервиси на државно ниво. А сите останати програмски сервиси ќе се мониторираат врз основа на представка. Радиодифузерите кои ќе емитуваат платено политичко рекламирање треба да го почитуваат рокот од 3 дена за регистрација во Државната изборна комисија, односно од 5 дена за утврдување ценовници за платено политичко рекламирање и нивна достава до надлежните институции Државната изборна комисија, ДЗР, ДКСК и АВМУ. Известувањето за редовните активности на државните органи, органите на општините и на градот Скопје, на државните институции и организации, како и за други правни лица со јавни овластување, не смее да биде во функција на изборно медиумско представување на ниту еден политички субјект. Треба да се почитуваат правилата за објавување на резултати од испитувањата на јавното мислење поврзани со учесниците во изборниот процес, како и забраните за емитување на платено политичко рекламирање пред почетокот на изборната кампања, за емитување реклами финансирани од буџетот и забрана за истовремен ангажман за уредници, новинари, водители на програма и презентери во програмите на радиодифузерите и во предизборни активности на учесниците во изборна кампања. Јавниот радиодифузен сервис и националните радиодифузери што одлучили да го покриваат изборниот процес се должни тоа да го направат во формат и на јазик пристапен и достапен за лицата со попреченост. При известувањето за изборниот процес радиодифузерите се должни да ги почитуваат професионалните начела за нивната новинарска дејност, посебно началото на објективно, непристрасно прикажување на настаните со еднаков третман на различните гледишта и мислења, така што ќе ја овозможат на публиката, односно да оформи своје мислење за одделни настани и прашања. Воедно сите радиодифузери се должни да ги почитуваат посебните забрани од членот 48 на ЗААВМУ. Како и досега, агенцијата на својата веб страница постави банер со сите материјални поврзани по изборниот процес, законски и подзаконски акти, образец за представки и слично. Освен на македонски, овој банер функционира и на албански и англиски јазик. Никогаш порано за ниту еден закон Европската Унија не реагирала пред воопшто да се донесе законот заради злоупотреба на европското знаменце. За законот за игри на среќа имаше таква реакција, вели председателот Стево Пендаровски, кој не го подпиша законот. За измените на кривичниот законник имаше јасна директива за конфискација на имот стекнат со криминал. Имено во тој дел измените на законот се усогласени со Европската директива за замрзнување и конфискација на предмети и имот на корист, која освен казната затвор фокусот го дава на земањето на имотната корист од сторителите на овие кривични дела. Никогаш за ниту еден закон Европската Унија писмено не реагирала да не се злоупотребува европското знаменце пред воопшто тој да биде донесен. Како што Европската Унија постапи сега во овој случај во однос на законот за изменување и дополнување на законот за игрите на среќа и за забавните игри, вели Пендаровски. Како што додава дописот во кој јасно се назначува дека не е почитувана процедурата, односно писмото од Европската Унија, пред да биде испратено до председателот, е исто така испратено и до владата и до собранието. Вице-премиерот Артан Груби, како и сите членови на владата, би требало да се запознаени со овој допис, додава Пендаровски. Председателот на Алијанса за албанците Арбен Таравари објави дека е кандидат за председател на државата на предлог на председателството на Алијансата и со поддршка на Европскиот сојуз за промени. Привилегија е да имам доверба од толку многу фактори. Мојата цел е диверзитетите да ги претвориме во уметност на соживот и хармонија. Дојде време државата да има председател албанец, не технички, туку вистински, рече Таравари, додавајќи дека кога дал заклетва како доктор се обврзал дека извршувањето на должноста нема да влијаат религијата, националноста, политиката и класните припадности. А тоа всушност ја изразува суштината и на неговото ветување и кога станува збор за председателската кандидатура. Таревари се најде во судир со поранешниот партиски лидер и актуелен председател на Централното собрание на Алијансата Зијадин Села, кој спротивно на Таревари смета дека партијата треба да оди сама на изборите, што ја подели партијата на два табора.
Центарот за јавно здравје Скопје има прогласена епидемија и моментално на државно ниво има регистрирано 34 заболени од пертусис. Ја користам можноста да се обратам до сите граѓани, особено на родители на кои имаат мали деца. Најголемо достигнување во здравствениот систем е вакцинацијата. Затоа замолувам сите да пристапат кон вакцинација на своите деца, истакна министерот за здравство во техничката влада Илир Демири, прашан за неговиот став за состојбата со пертусисот. Според Демири, не би требало да се вратат во градинка децата кои се невакцинирани. Прво треба да се вакцинираат, па после да се вратат. Мислам дека тоа беше еден од критериумите и препорака на Комисијата за заразни болести. Сите деца кои се вакцинирани треба да одат во градинка. Тие кои не се вакцинирани треба да ги прашате нивните родители како ќе го организираат чувањето на детето, одговори Демири на новинарско прашање. Тоа беа вестите од нашата земја. Продолжуваме со информациите од нашиот регион. Основниот суд во Дебар во текот на минатата 2023 година беше мощно ефикасен. Ова се наведува во извештајот на судот кој е објавен деновиве. Председателот на Основниот суд Мерси Марку во интервју за телевизија 3 меѓу другото говореше и за бројот на примени и реализирани предмети. По однос на извештајната година 23 година, сакам да ви информирам дека нашиот суд се организира во две одели, тоа кривичниот одел и граѓанскиот одел. Во кривичниот одел постапува еден судија, а во граѓанскиот одел постапува 20 судији. По одлука на судскиот совет ние треба да сме 5 судији. Моментално сме тројца. Еден судија е избран во Академија за судији и јавни новители како заменик директор, а еден судија треба да имаме оглас да се дополни, меѓу тоа уште не е дополнуван. По однос на деловната година, 23-та година, ја започнавме со 410 предмети, остаток од предходната година, а примени се 10.312 предмети. Значи, во работа сме имали вкупно 10.784 предмети, а решени се 10.389 предмети, остаток од 380 предмети. По однос на примените предмети и решени предмети, ние го совладевме приливот на предметите и го намаливме заостатокот на предмети за 25 предмети, што со ова работа остварувавме резултати на ажурен суд. И за 23 година сме ажурен суд. По однос на времетрајањето на постапката, ако сакате да имате податоци, времетрајањето со вкупно решените предмети 9.812 предмети, решени се 314 предмети од судската управа и 263 предмети оставина. По однос на времетрајањето на предметите, до еден месец се решени 8.891 предмет, што значи 96,2% се решени за еден месец. Во периодот од 1 до 3 месеци се решени 248 предмети, односно 2,65%. А во периодот од 3 до 6 месеци се решени 45 предмети, односно 0,48%. А над 6 месеци се решени 54 предмети или 0,58 предмети. Во однос на судската управа се примени 314 предмети, од кои се решени сите 314 предмети и немат предмети што не се решени од судската управа. По однос на квалитетот на ниво на судот, обжалени предмети се вкупно 72 предмети, од кои 50 предмети од новите предмети, 21 предмети од вратените на повторно во работа. А вратените предмети од втори ступени суд се 65 предмети, од кои 42 предмети се потврдени, 4 предмети се преиначени и 18 предмети се укинати. Општина Дебар во соработка со организацијата Open Fun Football го реализираше проектот Растеме со шампиони. Градоначалникот на општината Хекуран Дука информираше дека на активноста која се реализираше во големата спортска сала учествувале ученици од дебарските деветолетки. Цел на овој значаен проект е промовирање на спортот и посебно фудбалот како и физичката култура во целина, што секако е од големо значење за психофизичкиот развој на децата.
Активноста беше прифатена од голем број на деца, односно ученици од трите деветолетки во општината. Деветолетката Ристе Ристевски во Долно Косоврасти, која има и подрачни училишта во селата Могорче и Горно Косоврасти, вчера го одбележа својот патронен празник. На прославата која се одржа во Централното училиште во Долно Косоврасти говореше директорот Шанја Ајровски, кој рече дека од оваа деветолетка се излезени голем број на кадри кои потоа дадоа голем придонес во повеќе сфери во животот. Во рамките на прославата на патронатот потоа следеше културно-уметничка програма. Инаку и во оваа деветолетка последните години има намалување на бројот на учениците поради миграцијата на населението. Повеќе здруженија, уметници и творци од Општина Дебар добија поддршка за нивни проекти од страна на Министерството за култура на Република Северна Македонија. Телевизија 3 дознава дека и за дебарските проекти дадено е зелено светло на културно-уметнички друштва, потоа детските фестивали, театарскиот фестивал, концерти, изложби на уметнички слики, како и издавање на книги. Секоја година Министерството за култура прифаќа проекти на локални автори, што е од големо значење за развојот на културата во Дебар и по широкиот регион. Во Дебар во текот на минатата година, односно 2023 година, се реализираа бројни изложби. Изложбите беа посетени од голем број на ова уметност на градот и селските населби. Нормално во центар на вниманието беа изложбите на локални автори, но и на други уметници од државата. Нивното остварување беше преку бројни проекти. Меѓу нив беше и изложбата на Албулена Реджа Кава, која со својата изложба во Центарот за култура ги пренесе своите уметнички креативни погледи. Каба на својата изложба, која беше поздравена од страна локалната власт, но и управата на Центарот за култура во Центарот на вниманието, ја имаше жената. Каба е уметничка која сега веќе има бројни изложби. Почитувани, тоа беа вестите на Телевизија 3. Ви благодариме на вашето внимание. Довидување.